Почитуван председател на Република Македонија, господин Иванов. Почитуван председател на Собранието на Република Македонија, господине Велјановски. Почитувани министри во владата на Република Македонија, почитуван поглавар на Македонската православна црква, Охридска архиепископија, господин Стефан. Почитувани представници на Македонската православна црква, Охридска архиепископија. Почитувани представници на судската власт, почитувани ректори, почитувани градоначалници, ваши екселенции, почитувани присутни, дами и господа. Имам особена чест и задоволство во име на владата на Република Македонија и во моје лично име да ве поздравам на оваа свеченост и на сите овдека присутни и на сите православни верници од нашата држава и диаспора, да им го честитам големиот христијански празник Свети Климент Охридски. Многу дејци оставиле траен белег во душата на народот на овие простори. Сите тие намни се блиски, сите се наши и ги препознаваме како родители на народот. Меѓу нив, како еден од најблиските на нашите души, е нашиот просветител и Охридски чудотворец Свети Климент, кој 11 столетија наназад го осветлува македонскиот народ и нашата држава. Поклонувајќи се пред Свети Климент, се поклонуваме и оддаваме неизмерна почит кон неговиот придонес за нашиот духовен раст, просветлувањето на нашиот народ, нашето описменување и културолошко воздигнување. Свети Климент е значаен и за ширењето на духот на христијанството. Го продолжил делото на сите кои делувале на ова тво, почнувајќи од светиот апостол Павле, преку своите учители, свети Кирил и Методи, и сите останати знаени и незнаени исповедници на Христовата вера. Продолжувајќи го делото на своите преходници, свети Климент го вбуквил, го вкнижил и го внеу македонскиот јазик во црквите и во богослужбата. Проповедал, поучувал и пишувал на разбирливиот мајчин јазик на својот народ од тоа време. Неговото име и дело е многу поголемо од границите на Република Македонија. Тој е еден од најголемите свети личности на православието и светител кој ги обединува сите православни христијани. Неговото дело, преку неговите наследници и Охридската книжевна школа, добило вселенски карактер. Делата на овој светител биле прифатени и користени во црковно-манастирските библиотеки во целиот православен свет. Свети Климент не му припаѓа на минатото, туку на вечноста, а вечноста пак е иста и вчера, и денес, и утре, и за секогаш. Почитувани присутни, живееме во бурни времења во кои секоја подкрепа е од значење за нашиот народ, за нашата држава. Да се угледаме на поуките на Свети Климент, во кои тој не насочува со добрина, да се надминеме еден со друг, да имаме чиста совест, да се помачиме за добри дела и со смирение и вистинска љубов да се почитуваме едни со други. Иако е христијански светител, ликот и делото на Свети Климент, како личност која бити слувала на овие наши македонски простори, покрај од христијаните се почитувани и од припадниците на други религиски конфесии, а многу цркви и храмови, кои го носат името на овој голем светител, се посетувани и во нив е барана духовна подкрепа и помош од припадници на други конфесии. Ова не значи дека правам обид да го наметнам овој празник врз припадниците на други религии кои живеат во Република Македонија, но сметам дека и овој празник треба да биде користен за унапредување на верската толеранција и меѓусебното почитување меѓу сите припадници на различни нации и вери на нашите простори. Затоа што празниците се момент на вредностите кои нас не обединуваат, иако сме различни во секој аспект, односно во некој аспект. И токму со почитувањето на верските празници и обичаи на една религија од страна на припадниците на друга религија,
ние работиме во интерес на хармонијата и заедничките потреби во македонското мултикултурно и мултирелигиско општество. Затоа што делата што ги правил Свети Климент не биле само религиски, туку тој секогаш и на секого му ја давал својата помош. Дење ги поучувал децата и младината, а ноќе се молел и пишувал и преведувал книги, составувал духовни поуки. Затоа со добра мисла, со добар збор и добри дела, кои им носат добро на сите луѓе, можеме да чекориме по единствениот исправен пат во животот, бидејќи правењето добро е сила на животот. Почитувани присутни, името и делото на Свети Климент денес можеби и немало да биде тоа што се, доколку неговата мисија останала ненаследена и непродолжена. Тој уште за време на својот живот, знаејќи дека не може да постигне секаде, го основа во Охридскиот универзитет, првиот универзитет во Европа. Гледал далеку во времето и знаел дека мора да го разграни дрвото на својата дејност. Тоа бил чекор по кој преродбата на овие простори добива над 3500 ученици, идни учители, кои продолжиле да го шират семето на писменоста помеѓу народот. Токму ваквото умножување на учителскиот и просветителниот кадар на овие простори прави пресват и природба во културата и начинот на живот во Македонија и во другите земји. Овој празник е добар момент, има соодветна димензија, да се подсетиме дека токму книжевноста некогаш, а денес образованието, е од непреценливо значење за идниот развој на државата. Но особено важно за секој наш индивидуалец, за секој граѓанин, и тоа заради зголемувањето на неговите знаења и вештини, кои ќе придонесат за свободата, свеста, самосвеста и свободоумноста, но и ќе го направат поединецот по-конкурентен на пазарот на трудот, но и во сите останати сфери, пазари и области за негов поголем кариерен развиток, за зголемен стандард, за развој на културниот сегмент и создавањето на нови дела и вредности кои ќе имаат траен и општ карактер и ќе даваат дополнителна вредност на нашата земја и нација, ќе бидат синоними за наше распознавање и промоција во меѓународни размери. Образован поединец е силен поединец. Образованието не смее и не треба да се гледа како препрека, туку како можност, како шанса, како потреба. Затоа во изминатите години инвестиравме толку многу во образованието во обем од околу 5 до 6% од бруто домашниот производ секоја година. Имаме реализирани стотици и стотици проекти кои во интерес на времето нема да ги наведувам сите. Денес би сакал да објавам два нови проекти кои се однесуваат пред се на младите луѓе и имаат поврзаност со образованието и за кои верувам дека ќе придонесат за интересот на овие категории и ќе обезбедат дополнителна вредност во тие полиња. Овие два проекти се дел од една поширока палета од 100 мерки и проекти кои се наменети за младите и за образованието како составен дел од младинскиот живот и кои во идниот период ќе бидат објавувани од страна на нашата политичка гарнитура. Проекти и мерки на кои сериозно работевме подолг период, и тоа од страна на стручни лица, но пред се како резултат на добиени идеи од страна на младите лица, кои се најмногу засегнати од младинските предизвици и најдобро ги чувствуваат младинските потреби, и како резултат на тоа имаат најдобри решенија за истите. Првиот проект кој сакам да го објавам денес и кој се однесува на студентите е проектот «Бесплатен превоз за студентите». Започнувајќи од 1 јануари 2016 година и со цел грижа за повисок студентски стандард на сите редовни студенти на државните универзитети, ќе им биде овозможен бесплатен превоз во јавниот градски автобуски сообраќај, односно во јавните автобуски превози во Скопје и во другите градови каде што има организиран јавен автобуски превоз. Сите редовни студенти од државните универзитети ќе можат
да користат бесплатен јавен градски превоз секој ден во неделата на сите линии. Со оваа мерка е предвидено на сите редовни студенти од државните универзитети да им се додават картички од јавното сообраќајно предпријатие Скопје и другите јавни предпријатија во градовите каде што има јавен автобуски превоз, со цел да можат бесплатно да ја користат услугата на јавните сообраќајни предпријатија. Владата, со цел да се спроведе оваа мерка, ќе исплаќа трансфери на средства кон соодветните единици на локалната самоуправа, градот, Скопје и другите општини каде што има јавен автобуски превоз. Вториот проект, кој исто така започнува со важност од 1. јануари 2016 година, се однесува на средношколците. Следејќи е успешната приказна на проектот Слободен четврток, наметнат за студентите. Преку овој нов проект, кој се вика Средношколска среда, ќе се стремиме да ја подигнеме мобилноста, квалитетот на забава и посетеноста на културните институции како театри, музеи и кина кај средношколците. Преку овој проект, Средношколска среда, секоја среда на сите средношколци ќе им се овозможи бесплатен превоз на жичарницата на водно и со железничкиот сообраќај во Република Македонија, како и бесплатни билети за театрите, музеите и кината во државата. На овој начин, ќе се зголеми мобилноста на младите и ќе се влијае на зголемување на свеста за посета на установите на културата во Република Македонија и развој на културниот сегмент во младинската сфера. Почитувани, во оваа прилика, на овој голем христијански празник и државен празник истовремено, дозволете да се осврнам на една важна тема. Темата за демографијата и наталитетот. Тема која вознемирува, но и тема која потикнува. Затоа што нема економија без луѓе. Затоа што нема пласман без потрошувачи. Нема училишта без деца. Нема општини без граѓани. Нема држава без народ. Бројките се немилосрдни и јасно кажуваат и покажуваат дека имаме повеќе децениски пад на наталитетот. Повторувам, се работи за 60 години надолен тренд. Години и децении кога демографијата и наталитетот беа запоставувани. Во 1950 година се родиле 50.000 бебиња во Македонија. Во 1980 година 40.000 бебиња. Во 2014 година се родени 23.000 бебиња. Трендот е очигледен. Ако не ги подобриме бројките, тие уште повеќе ќе се влошуваат. Денес веќе имаме ситуација во огромен број на општини да се намалува бројот на ученици во паралелките. Се намалува бројот на паралелките и се затвораат цели училишта кои порано биле полни со деца. Со ова се војднина се доведуваат во прашање и работните места на дел од наставниците и негователките. Сепак, охрабрува податокот дека оваа година имаме одредено подобрување на бројките, но тоа е се уште недоволно. За споредба, во 1960 година Македонија имала вкупна стапка на фертилитет од 4,1 деца родени по жена. Замислете, Македонија имаше средна стапка на фертилитет, каде што речиси секое семејство имало во просек околу 4 деца. Колку такви семејства познавате денес? Денес нашата стапка на фертилитетот е околу 1,5 деца родени по жена. Тоа значи две работи. Прво, дека изминатите 55 години, фертилитетот, односно бројот на родени деца по жена е намален за 63%. Тоа е сериозна, голема демографска рецесија, од цели 63%. И второ, дека околу 50% од нашите семејства и голем број на деца немаат братче или сестричка. Тоа значи во околу 50% од семејствата имаме едно дете. Јасно, стапувањето во брак, родителството, семејството и бројот на деца
е лична одлука на секој поединец. И тука нема дилеми. Тоа е приватна работа и таму секој го прави својот избор. Но ние мора да се запрашаме каде одиме и што мора да направиме. Оние кои сакаат, затоа што никој не е присилен да мора, туку треба да сака. 2005 година беше најлошата демографска година во историјата на Македонија, со најмал фертилитет од само 1,4 деца по жена. Во таа 2005 година имавме 22.482 родени деца, иако тогаш имаше поголема фертилна база. Минатата 2014 година имавме 23.674 родени деца, со помала фертилна база. Тоа значи дека е зголемен фертилитетот, односно бројот на родени деца по жена. Скокот е за цели 1192 родени деца, повеќе во една година. Тоа не е мала работа. Во тој дел, Македонија е исклучок и позитивен пример за многу земји на Балканот и во Европа. Изминативе 10 години, во огромен број на земји на Балканот, во Западна и во Источна Европа, се намалува бројот на родени деца, а во Македонија имаме зголемување на бројот на родени деца. Како се случи зголемувањето во бројот на родените? Најмногу преку растот на бројот на третородени деца. Мерките за помош на третородени деца почнаа во 2008 година. Во 2008 година имаше 22.945 родени бебиња, од кои 2.677 трети деца. Во 2014 година имаме 23.674 родени бебиња, од кои дури 3.715 трети родени деца. Значи, скок во трето родените деца од 2.677 на цели 3.715 трети деца. Тоа се цели 1.038 деца, повеќе трети деца во семејствата, одошто пред 7 години. Бројката од 1.038 деца воопшто не е за подценување. Ако ги погледнеме и споредиме 2008 година и 2014 година, гледаме дека вкупниот број на родени деца е зголемен за 3%. Но бројот на трети деца во семејството е зголемен за цели 39%. Тоа значи дека без растот на третородените деца немаше да имаме раст во вкупниот број на родени, туку пат. Во моментов, токму растот на третородените деца во Македонија го одржува наталитетот во бројот на родени и го зголемува фертилитетот. Ова прашање не може да се реши преку ноќ, затоа што падот на наталитетот не настана преку ноќ. Напротив, ова прашање се создаваше со децении и децении. Имавме и имаме криза на вредностите, како вовед во една поширока криза на поединецот, соочен со атомизација, со отуѓување, со затворање во себе. Не е решението само во носењето на закони, прописи, потикнување, олеснување и субвенции. Сето тоа помага. Сето тоа е добро. Но најважниот одговор е во нашите семејства, во нашите сваќања и светогледи, во нашите млади луѓе, во нашите вредности и идеали, во нашата љубов која сме подготвени да им ја дадеме на нашите деца. Одговорот е во моралот и системот на вредностите, во приврзаноста и во лојалноста, во љубовта и во срцето, во одлуката да се биде добар родител и добар сопруг и сопруга, во одлуката да се сака своето семејство. Мора да допре пораката дека семејството и децата се нашето најголемо богатство. Ни треба пожртвованост и љубов, а не погрешни вредности и отогјување. Секој да размисли за егоизмот и хедонизмот. Каде водат егоизмот и хедонизмот? Каде води отогјеността? Дали човек треба да се атомизира во овој глобализиран свет? Дали осаменоста е најдобриот избор или подобар избор е заедништвото? Да се биде сам
Или е подобро споделувањето, семејната атмосфера? Не, не сакам овој говор да се свати како критика кон било кого. Не сакам никој да биде лично прозван или засегнат. Се работи за право на избор и тука секој ги носи од другите за себе. Истовремено, како председател на владата на Република Македонија, јас сум должен да укажам на демографските движења и повеќе децениската рецесија на наталитетот. Ако во 2014 година, во дури 40 општини од вкупно 80 општини, сме имале повеќе умрени од ошто родени, тогаш јас сум должен тоа да го кажам и да го соопштам. Падот на наталитетот, изминативе 6 децении, доведе до тоа да имаме огромни реони и региони во државата кои имаат напредна фаза на депопулација. Ако останат сегашните бројки, параметри и трендови, Македонија ќе се соочи со сериозни демографски предизвици. Не може да биде утеха или оправдување дека тој проблем го имаат и многу други држави. Значи, ништо не се решава ако се игнорира, ако се премолчува или релативизира. Изминативе 50 години, огромен број на села останаа пусти, без жители. Сега тоа се случува во помалите градови, каде што има голем број во Македонија. Какви што ги има голем број во Македонија, но се случува и во некои од поголемите градови. Повторувам, депопулацијата чука на вратата и во некои од најголемите градови или општини во Македонија. Ако следниве десетина години не ги подобриме наталитетот и фертилитетот, тогаш можно е да имаме одреден број на градови без младина или општини кои нема да може да функционираат затоа што едноставно нема да имаат луѓе и ќе треба да се припојат кон други општини. Почитувани присутни, луѓето се најважниот и најголемиот ресурс. Попусти се сите природни и рудни богатства, државни структури или стратегии. Ако на големи пространства едноставно немате луѓе, тоа значи помалку инвестиции, помала потрошувачка, помал интерес за патишта и автопати. Избираме дали ќе бидеме една остарена држава со еден куп општини на смртна постела поради депопулацијата. Дали сакаме да бидеме витална, жива држава со деца и со иднина, или ќе бидеме територија со стари села и градови? Дали сакаме полни куќи и училишта или земја без детски джагор? Дали ги сакаме вистинските вредности или ќе ги живееме антивредностите, кои се негација на она што значи традиција, семејство и иднина? Исто така, голем број на богати земји имаат изразито низок наталитет, многу помало од Македонија. Има голем број на такви многу богати земји во Европа и во Азија со големи плати и ниска невработеност, ако имаат најнизок наталитет во светот. Од 20 земји со најнизок фертилитет во светот, дури 17 се земји кои имаат солиден и висок животен стандард. Речи си и да нема пример во светот каде што подобрата економска состојба со гаранција донела и до последователен раст на наталитетот и фертилитетот. Има уште многу анализи кои може да се направат, но заклучокот е јасен. Клучни се семејните вредности. Наталитетот, семејството и децата се првенствено прашање на свеста, изборот, светогледот и желбата. Ниту една стратегија не е успешна без личната одлука на поединецот. Од ова не треба да се прави дневно политичко прашање, затоа што се работи за премногу сериозна тема за иднината на државата. Ги засега економијата, пензиите, образованието, даноците, здравството и многу, многу други аспекти. И на локално, а и на државно ниво. Има голем број на важни прашања, но само неколку може да бидат приоритетни. Демографијата и наталитетот се апсолутно меѓу највисоките приоритети, меѓу најважните прашања за сегашноста и иднината на нашата држава. И барам и ќе работам на обединетост на сите граѓани во врска со ова прашање и со решенијата во врска со овој предизвик. Драги пријатели,
делото на Свети Климент не упатува кон врвните етички вредности и принципи. Да имаме личен и професионален интегритет, да бидеме одговорни, бидејќи секое стекнато право подразбира и одговорност. Нашата одговорност е да му служиме на народот на најдобар можен начин, како што знаеме и умееме, и одговорно да се однесуваме кон заедничките интереси. До последниот атом од нашата сила и до крајни граници од нашите можности. И тогаш кога мислиме дека сме дале се од себе, да се сетиме на него, на народот, и да ја преиспитаме нашата мисла. Да се угледаме на трудолюбивоста, посветеноста кон извршувањето на задачите и волјата за подвиг која имал во себе. Да помислиме на нашите ветувања и неговите очекувања. Како што кажав минатата година, Свети Климент не учи дека се што е вредно за паметење, никогаш не било лесно за остварување. Овие пораки и вредности, оваа вредностна димензија на овој празник, ни дава добар пример како треба да се однесуваме ние политичарите во нашите меѓусебни релации и во релациите кои ги имаме со народот. Во политиката, како и во секоја друга професија, мора да има морал, принципи и вредности. Политиката не е изолирана работа, туку таа е поврзана со сите други работи и мора да биде пример за коректно однесување и постапување. Првото правило кое мора да се почитува во оваа смисла е почитувањето на народот. Народот не постои заради политичарите, туку ние, политичарите, постоиме заради народот. Затоа што народот така одбрал и така решил. Затоа секаков облик на заплашување на народот, како што го прават некои наши политички конкуренти, заплашувањето на сите негови целни групи, пензионерите, социјално ранливите, земјоделците, банкарите, бизнисмените, адвокатите, судиите, обвинителите, новинарите, е неприфатливо. И политичката гарнитура која јас ја предводам, секогаш и секаде силно и решително ќе се спротистави на овие недозволиви однесувања кои ги прават некои поединци и групи. Не сакам на овој празник да се конфронтирам, но и нема да премолчам и не смеам да премолчам и да не кажам дека секој оној кој се дрзнува да го навреди народот, да го подсени, да го заплаши, ќе најде на препрека во мене лично и во политичката гарнитура која предводам. И нема да помине. Секој оној кој со своето однесување ќе му оневозможи на народот да реши на кого ќе му е даде довербата, кој ќе се обиде да му го одземе врвното демократско право на народот да решава на избори, без разлика дали тоа ќе го направи со собственото бегање од избори, што веќе за жал е известна и очигледна варијанта и стратегија на некои наши политички конкуренти, или на било кој друг начин ќе се труди да нема избори, прави непроценливо, непринципиелно и неетичко дело кое е на ранг на навреда на народот. На тој начин, со ова однесување, политичкиот конкурент покажува недоверба во своите капацитети и отсутство на соодветна грижа за националните и државните интереси на Република Македонија. Избори мора да има, и избори ќе има. Ова е наша земја, и наша земја ќе остане. Народот ќе решава, и народот мора да решава. Нема друго, и нема бегање. Нашите позиции се принципиелни и реални. За медиумската сфера, иако има соодветен закон, кој е донесен од страна на собранието пред година и пол или две, и е донесен во тесна консултација, координација и соработка со Европската Унија, и која од страна на представникот на ОПСЕ беше оценет со зборот одличен, и за кој освен Европската комисија, ОПСЕ и Советот на Европа даде позитивно мислење. Ние сме подготвени да разговараме, да прифатиме измени или нов закон, но само ако таков закон постои во било која европска држава, членка на Европската Унија, и кој ќе биде прифатен од оние на кои се однесува, на медиумите
и новинарите. Поевропски од ова нема. Поевропски здравје. Кој закон сакаат од земја членка на Европска унија, таков ќе прифатиме. Но не нешто што никаде го нема. Државната изборна комисија треба да биде канализатор и спроведуваш на волјата на гласачите и на волјата на народот. Ние како партија имаме јасен став дека експертите кои треба да бидат предложени мора да бидат луѓе со кредибилитет и луѓе кои ги исполнуваат највисоките професионални стандарди и луѓе кои што важат за политички неутрални. Во Државната изборна комисија треба да се работи по словото на законот и согласно фактите, а не по желбата на политичарите. За дискривувањето на ваквите начела и принципи стои желбата да се наштети на процесот, да се избега од избори. И ние тоа нема и не смееме да го дозволиме. Мора да воведеме по високи критериуми, мора да не се наштети на волјата на граѓаните. Решението треба да се бара во рамките на овие принципи кои ги истакнав. На крајот, би сакал да се задржам и на уште една тема, а тоа е кризата со бегалците и мигрантите. Република Македонија има право, обврска и должност да се грижи и да ги штити своите национални и државни интереси и интересите на граѓаните. Тоа е нашиот приоритет и нашата задача. Во исто време, ние сочувствуваме со болката и страдањата на оние кои морале да ги напуштат своите домови заради војна и да станат бегавци. Таквите примери ги имаме и меѓу македонците во не така далечното минато. Ние немаме право да носиме одлуки кои ќе задоволат некого, а тоа да биде на штета на граѓаните на нашата земја. Никој не ни дал, ниту може да ни даде такво право, а особено не во ситуација кога во еден систем кој е причинско-последично поврзан, нашите постапки и однесувања во врска со динамиката и структурата, протокот на бегалците и мигрантите се условени од однесувањето на други земји, кои се наоѓаат на бегалската рута, меѓу кои земји членки на Европската унија и од луките кои ги носат. Затоа ние мораме да действуваме координирано со другите земји. Координацијата и земната помош се основни. Македонија е единствената земја која не е членка на Европската унија, а прима бегалци од земја членка на Европската унија. Во последниот период, Европската унија бара да се направи разлика помеѓу бегалци и економски мигранти. Ние постојано повикуваме на носење заедничка европска политика за ова прашање. Македонија е спремна да биде на браникот на европските интереси, да помогне и да го направи она што други земји потврваат да го направат. Политиката на Македонија е јасна преку Европскиот хуманитарен коридор, кој го воспоставивме. Ние сме спремни да обезбедиме хуман третман и брз транзит за сите бегалци кои имаат крајна дестинација во некоја од европските земји. Ние бараме од европските партнери да им објаснат на економските мигранти кои немаат крајна дестинација во некоја европска земја, дека нашите ресурси се мали и ограничени и целосно насочени кон бегалците кои доаѓаат од воени подрачја, со цел, како што кажав, хуман третман и брз транзит низ Македонија. Одлуката да се постави ограда на нашата јужна државна граница е донесена како резултат на проценка на ризиците на стручни лица и е дел од заклучокот на Советот за безбедност. Нејзина основна цел не е да попречува, туку да го насочува и канализира протокот на бегалците кон контролните пунктови заради регистрација и хуман третман. Нашата граница е отворена и во неа може да влезат сите оние бегалци кои доаѓаат од земји кои се зафатени со воен конфликт. Истите оние категории кои се пропуштаат за влез во земјите во Европската унија. Тој чин е направен согласно сите стандарди. Јас би сакал да и честитам на армијата на Република Македонија заради добро извршената работа која е во интерес на сите граѓани. Би сакал да дадам и признание за македонската полиција, која со соодветна и пропорционална активност
одолева на сите ризици и безбедносни закани и на високо и професионално ниво ја врши својата задача на јужната граница. Ние со нашето однесување действуваме и во интерес на мигрантите за подобар хуман третман, но и заради евиденција и намалување и превенција од безбедносните ризици и закани, не само кон Македонија, туку и кон нашите европски пријатели. Действувањето на јужната македонска граница е действување во интерес на Европа. Безбедносна е значена компонента и таа не е и не може да биде секундарна работа, а за сметка на хуманост. Тие две работи не се исклучуваат, туку треба да одат заедно, уважувајќи ја еднакво секоја од нив. Хуманоста. Хуманоста сме ја докажале безброј пати. Македонија беше место каде што 360.000 лица најдоа привремено прибежиште пред 16 години за време на Косовската криза. И никој не може да обвини Македонија за нехуманост. Напротив. Како што зимата надоаѓа, ние постапуваме одговорно. Обезбедуваме бесплатна медицинска заштита, топла облека, храна и топли напитоци. Медицинска заштита, обучување на персонал кој е спремен да помогне, соработуваме со невладините организации и поставувањето на SOS детски села на јужната и северната граница и тие се одличен пример за тоа. Ја поздравувам одлуката на Европската унија, силите на Frontex да учествуваат во координирањето на активностите на грчко-македонската граница. И сакам да им заблагодарам на европските политичари и европските земји кои ни даваат подршка во надминувањето на овој предизвик. Уште еднаш, ние мораме да се обединиме околу координиран одговор на кризата која ќе трае, обединувајќи ги балканските држави. Европските сојузници, меѓународните актери, невладините и хуманитарните организации околу споделено и одржливо решение за оваа криза во Македонија, оваа криза во која Македонија од собствени ресурси, без сериозна финансиска помош од надвор, прави се за хуман третман на оние кои бегаат од виорот на војната. Ќе продолжиме да се однесуваме одговорно и посветено на оваа тема. Почитувани присутни, сосема за крај, дозволете ми да ви посакам добро здравје, благословени и срекни празнични денови. Свети Климент бил тука да им помогне на многу наши преходни генерации. Тука ќе биде и во иднина, да не собере, да не замисли, да не потикне, да не просветли. Нека е вечно неговото име и уште долги години нека го осветлува патот на нашето православие. Нека е честит и за многу години големиот христијански празник Свети Климент Охридски. Ви благодарам.